Ние одсекогаш велиме дека Лице во лице не е само списание. Имаме две мисии кои се многу важни и клучни. Едната се секако содржините, кои сигурна сум дека нема да ги најдете на друго место, меѓутоа онаа другата се продавачите на Лице во лице, кои не се само дистрибутери на списанието, туку се носители на една лична трансформација. Тие се можеби и за прв пат видливи во едно ново маало, онаму каде што не живеат, далеку од својот дом, и се навистина многу среќни кога некој, еве, кога може да им купи списание, тоа би било супер, меѓутоа некогаш се задоволни кога некој само ќе ги праша како се и ќе им посака убав ден. И она што е наша мисија, и она што е наша одговорност, и она што е наша работа, се надеваме дека нема да биде само наша, туку за да имаме општество со вредности, за да имаме едно општество кое ќе има малку повисока социјална култура, тогаш треба да се вклучиме сите. Лице в лице е платформа за одржлив развој која што низ овие 13 години постои, под А, поради тоа што тимот е многу тврдоглав, отпорен и креативен, под Б, за тоа што публиката е најневеројатната публика што ја имаме, која што стои зад нас сите овие 13 години и е колекционер на многу изданија на списанието. Меѓутоа, не е само списанието. Лице в лице е платформа која што зајакнува граѓани ранливи и оние другите кои што се сметаат себе си дека не се ранливи, меѓутоа и за сите оние кои што веруваат дека граѓанинот го има клучот во рака за да ја отклучи таа многу потребна социјална промена во нашето општество. Многу значаен дел од Лице в лице платформата е тоа што постојано вклучуваме креативци, млади луѓе, уметници, актери. Ги вклучуваме сите оние кои што си виделе дека можат со нас да ко-креираат. Со самото тоа што Лице в лице е уличен магазин, улично списание, нашата цел е да опфатиме теми кои што не достигаат во јавниот простор, а се многу важни. Сето она што е оставено настрана во мејнстрим медиумите, ние го ставаме под рефлекторите, односно во нашиот фокус. Јас сум Анабела Мередиева, сум од Порака, Волково. 10 години сум продавач на уличен магазин Лице в лице. Купувајќи го Лице в лице, им помагам на луѓето и сама себе си помагам. Во Сити Мол продавам, Дебар Маало и во град. Го продавам кај што ме познаваат. Повеќето ме познаваат. Го работам и уживам на тоа што го работам. На ден 60 списанија порано имам продадено. Чекам нов број да почнам и нов број да продавам Лице в лице. Ние во Лице в лице ве повикуваме да ги погледнете продавачите во лице, да ги прашате како се, да им купите списание и да поразговарате со нив на теми кои навистина они секогаш се отворени и расположени да ве поздрават и да поразговараат. Значи, они, ова е процес и на нивно учење, на стекнување на нови вештини, па бидете нежни со нив, затоа што сите ние сме одговорни за тоа како некој од социјална исклученост ќе го вклучиме да не биде на маргините. Тоа е заедничка цел.